Искуствата од Средното стручно училиште во Бурса, во кое има над 3200 ученици, ќе го користат и во струмичкото Никола Карев. Турската делегација престојува во работна посета на нивните струмички колеги. Директорот на Карев вели дека сакаат начинот на работа и организација да го применат и прилагодат за тука. Бидејќи стручните училишта во Турција воопшто се доста добро организирани, значи се можеби неколку чекори напред во однос на нашето стручно образование, така да сакаме да земеме некои нивни искуства и имавме среќа да бидеме гости на училиште каде што директор е човек кој долго време има работено во Министерството за образование, така да пресрекни сме што ќе имаме можност преку овој директор и преку ова училиште да направиме многу повеќе и за нашето училиште. Директорот на турското училиште вели дека во Турција стручното образование е клучно за економски развој на земјата. Во самото училиште постојат различни кампуси. Коркмаз вели дека целото знаење што го имаат ќе го пренесат на македонските колеги. Tabii ki, çünkü sizler de bizler de her ülke üretmek zorunda. Üretmek için de Да, исто така кажува дека директорот, мораме да произведеме нешто и од таа страна, значи, стручните школи се многу битни. Кажува дека кај нив во нивната држава сега за сега нема проблем за работа, ама исто така утврдува дека стручните школи се многу битни за производство и за понатамошното работење на младите. Исто така кажува дека стручната школа кај нив се дефинира како стручна школа е како се на нивната држава. Имаат во кампусот три смери на школи, значи за електроника, за угостителство и за здравство. Вкупно ученици, број на ученици имаат околу 3000, да, 3000 ученици, да, имаат во вкупните три смера. Да помогнеме во сите струки, значи, кај нас исто така е застапено во Бурса фабриките за кожи, можеме да помогнеме во текстилот, можеме да помогнеме во електрониката. Директорот кажува дека немат никаков, значи, може во сите смери на овде во оваа школа да помогнат. Makine, metal, elektronik olan endüstriye yönelik bir okulumuz. Bir de sağlık hizmeti. Во рамки на соработката и наставници и ученици ќе одат во посета на школото во Бурса, а возвратно ги чекаат и турските гости.